Се наоѓаме во населеното место Радичево. Како што кажавте, се асфалтира улица. Тоа во должина од 200 метри, ширина од 3,5 метри. Изведувач на работите е фирмата Бони Интерградба од Штип. И вредноста на самата улица е околу 1 милион денари. Средствата за реализација на оваа улица се од буџетот на општина Василево. Граѓаните од овој дел на Радичево, после долги години очекување, конечно ќе добијат асфалтирана улица. Практично денес со асфалтирањето на оваа улица започнуваме со реализација на програмата за улици и патишта за 2022 година. Во наредниот период ќе продолжиме со асфалтирање на другите улици од програмата. При тоа сакам да истакнам дека паралелно во Радичево се работи и на уредување на школскиот двор, односно поставување на бехатон плочки во самиот школски двор и замена на оградата во школскиот двор. И тоа што сакам денес посебно уште една убава вест да истакнам од Радичево, а се однесува токму на населеното место Радичево, е дека одобрен е и проектот преку Центарот за југоисточен развој, односно асфалтирање на улицата до црквата во населеното место Радичево. Таа е во должина од околу 200 метри и со буџет околу 2,5 милиони денари.